Пионерките на ракометниот клуб Астип од Штип обезбедија Фајнал Фор, каде ќе разигруваат за шампионска титула во Пионерската женска ракометна лига на Македонија. Ракометарките предводени од Марија Анчева имаа тотална доминација во тековната сезона, завршувајќи на првото место во Пионерската лига група Б, каде имаат учинок од најмногу победи, вкупно 14, едно реми и само еден пораз, а притоа ракометарките на штипскиот клуб постигнаа и најмногу погодоци, вкупно 375 гола, а имаат и втората најдобра одбрана со примени 214 погодоци. Со освоени 29 бодови на своето конто, Астип повеќе од заслужено го освои првото место во Пионерската лига група Б, а штипскиот клуб заврши пред големи имиња во македонскиот ракомет како Металург, кој е втор, и Вардар, кој заврши како трет. Пионерките на Астип испишаа историја и откако во двомечот славеа над Јехон од Гостивар и така го заверија местото на Фајнал Форот, каде ќе разигруваат за титула. Астип со 16-17 славеше на првиот меч против Јехон од Гостивар, а пак на вториот меч Астип со 22-10 ја декласираше Јехон и така ракометарките на Марија Анчева сега се на Фајнал Фор. Ова за Астип уште еден огромен успех за тоа како правилно се работи со младите ракометни таленти, а тимот ќе има светла иднина со оглед на тоа дека има голем потенцијал во младинските категории. На Фајнал Форот покрај Астип од групата Б место обезбеди Металург, а од групата А на Пионерската лига на Фајнал Форот патуваат екипите на Ѓорче Петров, која заврши како прва во групата А, и Струга, која заврши како втора во групата А. Оваа сезона Астип со сениорскиот тим испише историја пласирајќи се во плејофот на женската Суперлига на Македонија, каде настапаа со шесте најдобри екипи во Македонија, а сега испише уште една историја и со пионерките. Со можност иста да биде збогатена и со титула.